Гласот на Америка на македонски. Преку една деценија вашиот прозорец кон САД. А сега, директно од студиото во Вашингтон. Добро вечер, ова е ТВ журналот Newsflash на Гласот на Америка на македонски. Со вас во оваа емисија ќе биде Јане Бојаджиевски. Во снежниот Пјонкјанг погребан Ким Јонг Ил. Сирија обвинета дека сокрива затвореници пред посетата на наблюдувачите на Арапската лига. Белата куќа ќе побара од Конгресот повеќе пари за плаќање на националниот долг. Започнуваме со најновите вести. Во снежниот Пјонкјанг десетици илјади расплакани дадоа последна почит на Ким Јонг Ил. Погребната церемонија ќе продолжи во четврток. Странските влади внимателно ги следат настаните во Северна Кореја, поради загриженоста дека синот на Јонг Ил, младиот Ким Јонг Ан, презема земја со нуклеарна програма, голема армија и историја на непријателство кон соседите. Human Rights Watch ја обвини Сирија дека сокрива затвореници во армиски објекти пред посетата на наблюдувачите на Арапската лига. Во исто време, кога сириските државни медиуми јавија дека биле ослободени стотици демонстранти. Watch бара Арапската лига да добие пристап до затворите. Стеј департментот соопшти дека доколку земјата ги игнорира напорите на Арапската лига, меѓународната заедница ќе разгледа нови начини да ги заштити цивилите. Белата куќа ќе побара од Конгресот да ја накачи границата на владино задолжување за 1,2 трилиони долари, за САД да можат навреме да ги покриваат трошоците и плаќаат сметките. Задолжувањето во моментов е ограничено на 15,2 трилиони долари. Иран се закани дека ќе блокира доставата на нафта преку теснецот Хормуз, ако западните влади воведат санкции врз нафтениот извоз поради нуклеарната програма на земјата. Првиот човек на иранската морнарица рече дека ќе биде лесно да се затвори теснецот, но ти таков чекор не е неопходен во моментов. Коментарот уследи по изјавата на иранскиот потпредседател Мухамед Реза Рехами, дека ако дојде до санкции, тогаш ниту една капка нафта нема да мине низ теснецот. Во Вашингтон, портпаровот на Стеј департментот Марк Тонер ги окарактеризира изјавите како празни закани. Втора година поред, Лејди Гага го задржа првото место меѓу најпознатите кои сториле нешто добро за заедницата, за незината кампања против насилничкото однесување меѓу младите. Џастин Бибер од 10-тото се искачи на второто место, за поддршка на добротворна организација која гради училишта. Соединетите Американски држави ќе избират претседател за нешто повеќе од 11 месеци. Пред тоа републиканците мора да решат кој ќе се спротивстави на Барак Обама. Републиканската трка има интересни кандидати. Еден не успеа да влезе на гласачкото ливче во сојузната држава каде живее, друг либерал, на удар во јавноста за наводни дискриминаторски коментари. Сите републикански кандидати денови во неа симнуваат широката насмевка. Прелиминарните избори во Ајова се првиот тест, гласањето е на 3 јануари. На ливчето се 9 кандидати, но политичкиот аналитичар Метју Дауд го сведува на тројца. Ако нешто драматично не се случи, трката е меѓу Рон Пол, Мит Ромни и Њут Гингрич. Сите имаат огромен политички багаж и мнозинството републиканци се загрижени. Гингрич самиот има причина за загриженост. Не поднесе доволен број на потписи за да се најде на гласачкото ливче за прелиминарните избори во Вирџинија, каде живее. Во Вирџинија не доминира ниту една партија и затоа важи за една од пресудните држави на претседателските избори. Ова е демократскиот политички аналитичар Джеймс Карвил. Има значење што не се наоѓа на ливчето во Вирџинија, каде трката ќе биде тесна. Тоа покажува дека неговиот табор не е подготвен за трката. Кампањата на Гингрич веднаш го пренасочи вниманието на контроверзата дека конгресменот Рон Пол објавувал билтени во 80-тите и 90-тите години со расистичка, антисемитска и антихомосексуална содржина. Пол веднаш се правдаше дека не ги пишувал, но видеоматеријалот од 1995 на YouTube покажува поинаку. Наречени извештај на Рон Пол за опстанок и го издава месечно. Третиот кандидат меѓу најсериозните републикански претенденти е поранешниот гувернер на Масачусетс Мит Ромни, кој мина помалку време на кампањата низ Ајова. Во Вашингтон е очајно потребно балансирање на буџетот и јас тоа ќе го сторам. Ромни во рекламите тврди дека има економско искуство, па сепак дел од републиканците мислат дека не е доволно конзервативен по други прашања.
Спортски новинар, професија поврзана со патување и дружење со познати лица во центарот на спортските случувања. За еден новинар не беше се така розово. На 2 пати го победи ракот и сега гледа со поинаков поглед и на работата и на животот. Американецот од иранско потекло Араш Маркази го исполнил својот сон кога станал новинар во престижната спортска телевизија ESPN. I love writing. I always love to write. Од секогаш сакав да пишувам, сакав да се занимавам и со спорт, но не пораснав доволно. Затоа решив да пишувам за спортот. 31 годишниот Маркази преку 10 години работел за универзитетски весник. Пишувал за спортисти погодени од тешки болести. И тогаш сосема неочекувано добил мощна лоша вест. Самиот заболел од рак. Сепак тоа не го поколебало. По агресивна терапија ракот се повлекол и тој нашол работа во престижниот магазин Sports Illustrated во Њујорк. Но ракот се вратил. Повторно минал тешка терапија. Додека се опоравувал, си задал цел. Направил листа на надпревари и настани на кои сакам да присуствувам, но да известувам од нив. Откако повтор пат се опоравил, на нештата гледа поинаку, со постојан потсетник колку е драгоцен животот. Повеќе го ценам животот. Луѓето ми велат, изгледаш многу среќен што ти се случува. Веднаш возвраќам, се радувам на секој момент. Маркази има доволно пасија во себе да продолжи професионално да го следи спортот. Скромноста и неодоливата насмевка се гарант дека е подготвен да се соочи со нетешките предизвици и на работа и во животот. А во наредната емисија, вселенска мисија вредна $500 милиарда, ќе им помогне на научниците да го дешифрираат нееднаквото гравитационо поле на месечината и нејзината внатрешност. Гледајте утре во Newsflash. Утре во Newsflash, брканица на 2 сателита испитуваат што се случува во утробата на месечината. Гледајте во утрешната емисија. Го гледавте Newsflash на гласот на Америка на македонски. Јас сум Јане Бојаджиевски од студиото во Вашингтон. За најнови содржини посетете и нашата веб страница glasnaamerika.com. Пријатна вечер. Се гледам утре.